во серијата на настани кои во Македонија веќе подолго Стопанската комора на Македонија ги работи, е отварањето на нови пазари. За нас, подигањето на институционалната рамка за соработка со земјите кои се наши традиционални добри партнери е нешто на што работиме перманентно. И Стопанската комора денеска има прилика да потпише меморандум со комората на Јужен Лондон, со што фактички ја подобруваме генерално позицијата на нашите компании. Она што е битно да се напомене, дека Обединетото кралство има со Македонија изворедни релации, немаме отворени прашања. Во делот на размената, навистина имаме голем дебаланс, меѓутоа, анализирајќи го тој дебаланс, заклучивме дека се работи за увоз на репроматеријали кои се потребни за странските инвеститори и тој се одразува на извозот на други дестинации, така да тоа не е така драматично како што бројките покажуваат. Она што е битно да се забележи дека Македонија би сакала да отвори некои прашања кои се однесуваат на либерализацијата на пазарот на работна сила, отварањето на прашањето за олеснување на визниот режим према Обединетото кралство и она што е најважно од се е да пробаме да подигнеме вкупната соработка на ниво во кое инвестициите во Македонија ќе бидат упатени на зголемен извоз од Македонија надвор и со што би се намалила ова дисбаланс помеѓу увозот и извозот помеѓу двете земји. Денеска ми е задоволство дека ќе имаме гости од Англија. Присуството на амбасадорот додатно ја потенцира важноста на овој чин и мислам дека ова ќе биде само една од сериите на подобрување на нашите релации со Велика Британија, која има амбиции да ги задржи добрите релации и после завршувањето на процесот на одвојување на Британија од Европската Унија. My name is Gerry McDonagh. I'm Executive Director of London South Side Chamber of Commerce. Џери Макдона и сум претседател на Стопанската комора од Јужен Лондон. Навистина ми е задоволство да бидам тука. Ова е прво мое деловно присуство и деловна посета во Македонија, меѓутоа сигурно нема да биде последна. Целта на оваа деловна посета е да се истражат можностите и воспоставувањето на врски помеѓу Обединетото кралство и Македонија. Тука сум со делегација која што се сочинува од 28 лица кои што ја покажуваат разноликоста на Лондон и на економската структура во Лондон. Има делегати кои што потекнуваат од Ирска, како што и самиот јас потекнувам, потоа претставници од Велс, Шкотска, дури имаме и претставници од Америка, кои што повторно ќе кажам дека нагласуваат деловната разноликост на Лондон и се надевам дека ваквите средби ќе продолжат и во иднина со цел да се развие економската размена помеѓу Македонија и Обединетото кралство. И уште еднаш сакам да се заблагодарам на Јадранка и на сите други кои што придонесоа за подготовката и организирањето на овој настан од Стопанската комора на Република Македонија. И уште еднаш би сакала да кажам дека ми е задоволство што сум тука и ви благодарам.